Второто издание на Еден летен распуст ни донесе 9 нови композиции, чиј комплетен автор е Ренато Михајловски, воедно и виновникот за успешноста на овој скромен проект да прерасне во детско тинејџерски хепенинг. Идејата за Еден летен распуст се роди негде лани пролета. Имав причина, имав напишано повеќе детски песни, меѓутоа со тематика за летна симпатија и така. Значи, идејата конкретно потекна од таму, мислев дека можам да напишам наеднаш повеќе песни, не буквално наеднаш, меѓутоа за некој период повеќе песни кои би го офатиле летото, значи летната симпатија. Со еден свој текст учествуваше Белинда Сипковска-Гаштарова, а на една песна како аранжер се јавува Николче Кочанковски. Премиерно беше изведена победничката песна од Мали Сплит, Летна љубов на Ана Гаштарова, за која музиката и аранжманот ги напиша Ренато Михајловски, а текстот нејзината мајка Белинда Сипковска-Гаштарова. Фестивалот е прекрасен, има многу бави песни и затоа одлучив повторно да пеам на овој прекрасен фестивал. На овогодишниот хепенинг видовме дел од минатогодишните учесници, како и нови веќе докажани пејачи, но простор им се даде на две дебитански имиња. Оваа година песничките ги исполнија Илона Шундовска, Тамара Кочанковска, Теодора Кулевска, Ана Гаштарова, Јована Стефановска, Ивана Буциковска, Ивона Огненовска, Ангела Василевска, Христина Лажовска и Христина Петреска.